Господин Груевски, народот сакаде да е слушне вистината и да го слушне тоа што е црвената линија. Која е ваша црвена линија? И како политичка партија? Ние во програмата имаме точно напишано она што имаме да го кажеме за уставното име. Чинам дека е на страна 147. И тука нема никакви импровизации, значи можам да цитирам. А тоа е дека ВМРО-ДПМНЕ нема да прифати промена на уставот со цел промена на уставното име. ВМРО-ДПМНЕ нема да прифати идеи и предлози што ќе го нарушат македонскиот национален идентитет, македонската нација и македонскиот јазик. ВМРО-ДПМНЕ како одговорна и народна партија нема да дозволи какво било решение и каков бил компромис за спорот кој го наметна Грција да бидат прифатени од страна на поединци политичари, влада или парламентот, беспреходно за тоа да се изјаснат граѓаните преко референдум и мнозинството од граѓаните кои ќе изјаснат на тој референдум да се согласи за тоа решение. Тоа е нашата линија. Во секој случај, е вчера, односно денови се одржи на средба во Бугарија, каде што пресателот Црвенковски упати порака на грчката страна, дека тоа е апроксимативен проблем, дека не може да се оди од црвената линија на толеранција, ако се задира по идентитетот на државата. Предпоставам дека сте на иста линија. Може уште еднашка да се упати порака до јавноста, дека дали стано прашање за Трамп, за промена, за пазар со името и така натаму, со оглед дека такви апокалиптични сценарија изјави од која да е страна, создава нејаснотија кај народот. Дали има место за паника дека некој ќе него дефинитивно смени името? Не, знаете што, сега се избори. Другата страна, нашите политички противници се во така понелагодна позиција во однос на поддршката на граѓаните и одат многу со лаги, со манипулации, со интриги. Понекогаш им помагаат и грчките медиуми, пуштаат по некои информации, па тука тие ги користат. Затоа што на грчките медиуми им одговара овие да дојдат на вас, другите. Па ќе нафрлат нешто, никога Груевски ќе попушти, вака ќе биде, така ќе биде и така натаму. Веднаш нивните експозитури, медиумски вестници и слично, некои што се во Македонија, тоа ќе остават на нас во настрана, па така. Па овие после, од типот на Стојан Андов, луѓе што независноста на државата ја дочека во Грција и 95-та година кумуваа на добивањето име Фиром, па тие мене ме прашуваат после дали јас ке сум прифатил Нова Македонија, дали ова. Така што малко е, што е и логично, една чудна ситуација, бидејќи е кампања, избори, меѓутоа со толку многу лаги и манипулации во овие избори, станува прозирна целата ситуација. Значи, јас сум најмногу испашен кога противникот малку дозира со некоја лага, па со некоја полувистина може да се залепи кај граѓаните да го примат. Ама кога ќе претераат во лагите и во манипулациите, тогаш кај секого станува вака очигледно и кај човек што не е толку инволвиран во политика, дека очигледно нешто е далеко од реално. Ги спомнавте кршките сватови. Еве, се препознаат кои се тие. Колку ни помагаат, односно ни одмагаат во решавањето? Знаете што? Јас немам што да коментирам тука. Погледнете ги снимките во последните месеци и пол, пред самитот во Букурешт, со каква енергија, со каков жар тројца луѓе, тоа се господин Стојан Андов, Тито Петковски и Орошчанец, со сите сили, секојдневно даваа изјави, мавајќи со дрва и камења по мене, дека сум тврд, националист, дека не попуштам, дека ќе изолирам земјата, ќе однесам во бездна, Македонија ќе влегава во дупка ќе сме влегле. Значи, секој ден, што е многу симптоматично, дознавам од наши представници во Атина, значи од амбасадата, можам слободно да кажам, дека секој ден во грчките медиуми, нивните изјави се пренесуваа. Секој ден. На сите вести, во сите вестници, станаа главни звезди, заедно со уште некои наши политичари, главни звезди станаа, заедно со уште некои што беа по-грчки, односно промена на името. Така што, тоа ни направи доста штета во тој период. Да речеме во делот разговорите што беа, например, кога Антонио Милошевски разговараше со Дора Бакојани, таа на маса му извади колумна од еден наш колумнист, односно некој умнист, току уредник на вестник,
му е покажа на маса и вели, видете што викаат вашите новинари. Потоа му извади друга колумна од некој од овие, или изјава, напишана изјавата писмено, бидејќи не може таму да го да пушта снимки, гледате што велат вашите политичари. Тоа многу непријатно звучи кога имате и олеснувачи, медиатори, па тие викаат, да, да, гледате, еве кај вас, куп политичари кажува дека е така, значи на вас ви е лесно да прифатите. До вас е работата, само уште вие да попуштите, сите попуштиле. Дајте нешто, прифатите таму Република Скопје или нешто така, и да ја завршиме работата. Така што тоа ни направи една прилично, прилично лоша усвоја. Јас не знам што им беше намерата и можам само да предпоставувам, но во текот на разговорите направи голема штета. Така, уште е прашање околу таа надворешна политика, ќе поминеме на економски теми. Спомнавте нашата голема поддршка со Соединетите Американски држави, што не се случила во овие 100 години изминати. Нешто околу тој договор за соработка, војно-технички договор, дали е тоа хартијана маса или е конкретен нешто договор кој треба да значи силна поддршка и логистика на Република Македонија во повеќе пори на нашето живење? Договорот сега што се потребува? Се разбира дека тоа е зајакнување на нашата соработка и на нашите односи, можности за поголема соработка во иднина, и не е случај. И тоа е за овој период, додека не ја добиеме поканата. Затоа што кога ќе ја добиеме поканата, стануваме членки на НАТО и тогаш во ред овој договор ќе си остане, се разбира, меѓутоа членството во НАТО е една нова димензија, така што ово е премостување на тој период. Ќе успееме ли да влеземе во предвидениот рок, господине Груевски? И тука ми е вака сигурно што ќе се вратам на претходното прашање, малку е чудно кога велат дека сме изолирани, а истовремено ние подпишуваме таков договор со Соединените Американски држави. Та е едно од петте точки што веле на билбордите. Истовремено, во три дена имам два пати средба со председател од Буш. Истовремено ни се случуваат крупни меѓународни настани, а на домашен план не обвинува дека сме изолирани. Че нема самоизолација. Нема каква самоизолација, нема ни само ни изолација.